Македонските безбедносни сили и понатаму будно ја следат состојбата со мигрантите на македонско-грчката граница. Иако има голем наплив на мигранти и контролирано се пуштаат бегалците од воено-конфликтните подрачја, ниту денес не беше подигната жичена ограда. Вчера армијата на Македонија, согласно препораките на Советот за безбедност, ги започна подготовките и активностите за расчистување и подготовка на терен за евентуално и можно поставување ограда. Жичената ограда не би било во насока на затварање на границата, туку за канализирање и ограничување на протокот, согласно со бројот на мигранти што ќе го прифатат државите во Европа кон кои тие се упатуваат. Бегалците пак бараат да се упатат кон западноевропските држави, бидејќи доаѓаат од земји каде има или нема воена слободна ограниченост. The leader of me said that the border is Ни рекоа дека ставот на граничната служба е дека само мигрантите од Сирија, Авганистан и Ирак можат да одат. Ние сме овдека два дена, не сме одморени, седиме на камења. Ќе останеме сѐ додека нашиот проблем не се реши. Прашањето на Ирачаните е следно: која е разликата помеѓу иранскиот народ и оние од Сирија? People is this. Now, what's the difference between Iranian people and Syria's people? We are Iranian. You can see a lot of people Iranian here, and I don't know what. Јас сум од Иран и повеќето овде сме Иранци. Не знаеме што е планот на македонската влада. За нас не знам која е разликата помеѓу нас и Сиријците и Авганистанците. Иранците имаат многу проблеми во својата земја, како верски, политички. Опасно е да се враќаме таму. Religious problem. If we go back to Iran. На последната седница на Советот за безбедност беше утврдено дека во однос на мигрантската криза, надлежните институции во Македонија да постапуваат согласно Законот за управување со кризи. Армијата на Македонија и управувачкиот комитет да ги превземат сите потребни мерки во случај на промена на ситуацијата на теренот, во смисла на можни ограничувања на протокот на мигранти во други држави во Европа, кон кои тие се упатуваат, доколку состојбата со протокот на мигрантите добие тренд на намалување во другите земји. Советот за безбедност заклучи армијата на Македонија и управувачкиот комитет како крајна мерка да може да превземат и поставување на барикада со жици на местата на кои ќе се оцени дека е потребно.